40 бокса за стационирање за бездомни кучиња ќе брои вкупно новото прифатилиште за бездомни животни, кое од денес започна да се гради во Струмица. Ќе се заловуваат кучињата и експресно ќе се носат во стационарот, каде ќе им биде пружена потребната нега и заштита од страна на стручен тим. Првиот човек на општината, градоначалникот Коста Јаневски, смета дека со овој проект ќе биде решен еден горлив проблем за кој граѓаните бараа одговорност од надлежните. Конечно, после одреден временски период, успеавме сите тие искушења да ги пребродиме и денеска со задоволство можам да најавам почеток на еден убав проект кој што ќе реши еден горлив проблем на нашата општина, а тоа е стационар за бездомни животни во нашата општина. Овој проект секако ги вклучува и другите општини од нашиот југоисточен плански регион. Затоа проектот содржи два дела, би можел да кажем. Едниот стационар или едниот дел ќе се гради на територија на општина Струмица, а другиот ќе биде во областа во рамките на општина Гевгелија и тој за ден-два ќе се најави како почеток. И мислам дека со тоа навистина еден важен проблем ќе биде решен во нашата општина и во целиот југоисточен регион. Носител на проектот е Југоисточниот плански регион, кој паралелно со изградбата на стационарот во Струмица ќе гради уште еден во општина Гевгелија, со кој ќе се опфати целиот југоисточен регион. Со тоа всушност ќе се создадат услови за целосно функционирање на прифатилиштата за бездомни животни, а тоа значи и почеток на решавање на проблемот со бездомните кучиња. Не е планирано за подолго задржување на кучињата, значи она што ќе биде заловување, значи со овие 20 милиони денари, покрај изградбата на двата стационари се предвидени и набавка на две возила со специјални приколки за да може да се заловуваат животните. Ќе се направи, нели, се прави комплетен преглед и третман на кучињата, а после неколку дена првото што ќе биде направено, нели, е нормално да најдеме начин да ги изгрижиме, меѓутоа доколку не успееме да ги изгрижиме тие кучиња, ќе мора да бидат пуштени на улица, меѓутоа со сигурност ќе бидат, ете, здрави пред се и ќе бидат стерилизирани без можност на расплодување и зголемување на бројот на кучињата скитници. Главна цел на проектот е подобрување на безбедноста на граѓаните во Југоисточниот плански регион преку заштита и изгрижување на бездомни животни во целиот регион. Во текот на следната недела се очекува да започне со активности и градбата во прифатилиштето на општина Гевгелија, кое ќе биде лоцирано во околината на населено место Пардејци.